Здраво, дечки, и добре дојдовте во ова ново видео. Во ова ново видео ќе снимам Yes, No Challenge или пак Да, Не Challenge. Лора ќе ми поставува прашања, овде и се запишани, а јас ќе одговарам со да или не и има целосни одговори. Ајде да започнеме. Прво прашање, дали снимаш на YouTube и зошто? Да знаете, знаеме дека снима на YouTube, но моравме да поставиме, сакав да прашам зошто снима на YouTube, но мора да кажете со да или не, така да знаеме дека снима на YouTube и одговорот е? Да, снимам на YouTube. И зошто снимам на YouTube? Па, од кога мала станував и сакав да станам јутуберка. Тоа многу го сакам и затоа станав јутуберка на некој начин. Заборавивме да ви покажеме прашањата. Имаме 10 прашања. Од прво до 10. Ома по камерава, затоа. Затоа, да. Да. Второ прашање, дали ти е за брзо роденден и кога ти е роденден? Па, да, за брзо ми е роденденот, а кога ми е роденденот? Родена сум 11 април 2008, а роденденот ќе ми е 11 април 2018. Ова прашање малце подолго. Што ќе снимаш во иднина и дали ќе имаш некој специјал и за колку сабскрајбери ќе? Трето прашање ова беше. Да. Значи, што ќе снимаш во иднина? Да, ќе снимам во иднина, а што ќе снимам, значи, за колку сабскрајбери? Па, најмалку за 50 или 100 сабскрајбери ќе снимам. Тоа што ќе ми предложите вие, ќе напишам во дескрипција или негде се пишеше, заборавив каде. Да, во дескрипција се пишува. Така, и се пишува, вие во коментари Q&A ќе правам и вие прашање да ми поставувате. Јас ќе ти поставам. Секако. Четврто прашање, дали имаш милениче и што е ако имаш? Јас не, немам милениче. Планиравме да купиме зајак. Сестра ми се запнала, сакала зајак. Таа да го фрли од тераса, секако може. Јас сакам водно животно. Јас сакам мало животно, водно животно и тато тоа го сака да не смета многу. Ајде да продолжиме со пет прашање. Петто прашање, дали имаш симпатија и кој е тој? И да, и не. Не знам дали имам симпатија. Не знам дали имам ни дечко. Значи, не знам дали ме сака. Тоа е прашање. Тоа е проблемот. Инаку, кој е, не кажувам, во дескрипција ќе напишам. Дескрипција е кај стрелката, каде што се пишуваат, на пример, кој датум сме денес кога го снимивме видеото. Така. Шесто прашање, дали се занимаваш со спорт и кој е тој спорт? Не, не се занимавам со спорт, бидејќи сум дебела. Не одам на спорт сериозно, и одев со Лора. На модерен танц? Да, на модерен танц. Ама се отпишав бидејќи многу настинував и затоа немаше видеа почесто. Ајде да продолжиме. Дали сакаш благо и што ти е омилено? Ме погоди. Вака, значи, јас обожавам благо. Сега се во Охрид излезени крофни, татко и знае. Се зезам малку, добро. Значи, крофни со круг. Крофни со круг? Па како се викаат тие? Ама со топка. Не знам, ајде, кажи. Тоа се само крофни. Крофни ти се? Крофна со круг, она. Има нови. И јас многу ги сакам тие. Ајде да продолжиме. Осмо прашање, дали имаш видено познат јутубер и кој е тој? Да, имам видено познат јутубер. Сега ќе ви ја кажеме приказната за тоа. Значи, беше, не знам, Лето беше. Лето беше, да, знам, ама и, значи, дента сабајлето јас и кажав на Софи дека во Македонија идет, мислам, во Охрид идет познати јутубери од Македонија, како Џипи, Стефанатор, Боби, Винкут и таму натаму. И, значи, јас и кажав, и таа беше многу среќна. И добро, и кажав, беше многу среќна и, значи, после тоа таа разбра Џипиот кога го кажа дека иде во Македонија, во Охрид, и добро, се договоривме и отидовме на митапот. И сега ќе кажеш кои јутубери ги имаш видено. И јас ги имам видено. И си имам дури и сликано. Јас некој не знаев, ама сепак се сликав. Си добив од сите потписи. Добив потписи, се видов со Џипи, Стефонатор, Винкут, Боби Битбокс, кои беа други? Бамбо беше и Антонио Хаде. Антонио Хаде беше, да. И полно други имаше, ама јас не запамтив. Дури и во митапот во Охрид, Џипи идеше, по пат беше на кај бината, ние трчавме, тој избега и станавме дури на плоштад. Девето прашање, дали имаш БФФ и кои се тие? Мислам, дали имаш најдобри другарки? Па, имам БФФ, најдобри другарки. Тие се Лора, ќе направам повеќе, Сара. Мила, и имам уште некои, ама ги имам заборавено. Добро, ајде со следно прашање. Последното прашање е дали имаш брат или сестра и што имаш, ако имаш воопшто? Јас имам две сестри и двајца браќа. Значи, една помала сестра од 3 години, една поголема сестра од 19 години, сега ќе прави 20 години. Имам и брат поголем од 16 години и брат помал од 8 години. Сестра ми Калија и Марко живеат во Охрид, а Ники и Анџело, поголемите, живеат во Австралија. Дечки, се надевам дека ви се допадна ова видео со да и не. И ако ви се допадна, прочитајте во дескрипција тоа што требаше да се прочита. И се гледаме во следното видео. Чао!